Добар ден, едно прашање, дали знаете зошто се слави 13 ноември? Да, денот на слободување на Скопје. Јас не сум од Скопје, од Куманово сум. А и од 1945-та. Ако не се лажам, сега ако ме фатиста. Ослободувањето на Скопје. 13 ноември се слави поради ослободување на град Скопје од фашистите. Не. Денот на ослободување на Скопје. А, ослободувањето на Скопје, да не е во Втората светска војна. Дали знаете зошто се слави 13 ноември? Ден на ослободување на Скопје. Голем празник, само треба да се почитува и да се слави. И да го цениме тој ден, сите. Да. Зошто? Јас сум од Битола, ама Скопје ослободен. Второ, со 13 ноември се слави како роден ден на мојата сестра. Така да имам две причини на слава. Ослободување на Скопје. Дали знаете? Ослободување на Скопје. Од кога? Па фашистичкиот окупат. Па нели тоа 80 години од борбата на партизаните за цел. Ао, не знам точно. Не знам, иако сум го даше, ама не знам. Не знам. Не знам. Дали знаете зошто се слави 13 ноември? Не. А, не. Нешто поврзано со Скопје, дали можеме? Не сум од Скопје. Тој ми не. Ослободување на Скопје. Како да не знам, јас сум возрастен човек кој што го славил и пак ќе го славиме денот на ослободувањето на нашиот роден, на мојот роден град Скопје. Што се случило на 13 ноември? А се ослободило Скопје. Од кого? Па од фашистите. Зошто се слави тој ден? Ослободување на Скопје. Да, да, ден на ослободување на град Скопје. Така. Како не? Дали знаете зошто се слави 13 ноември? Ослободување на градот Скопје. Така, од кого? Фашистичкиот окупатор. Да, знаеме. Роденден на градот Скопје. Ослободување. Ослободување на Скопје. Аман работа да не знаеме. Ослободувањето на Скопје. Мислам дека ослободување на град Скопје? Заради ослободувањето на Скопје. Ослободување на Скопје, мислам дека е ден на градот. Од кого? Од фашистите, од окупаторот, од фашистите, да. Фала ве многу. Ништо. Јас сум од постарите, знам. Има некој што не знае.